Во секторот за внатрешни работи Штип бил извршен службен разговор со 32-годишниот битолченец П.А. По преземени мерки, по предходна пријава дека на улицата Енгелсова во Штип имало пукање со пиштол, полициски службеници во гостителски објект го пронашли битолченецот заедно со 33-годишниот штипенец Д.А. И кај нив бил пронајден пиштол Екол калибар 9 мм, собственост на штипјанецот. Исто така, по преземени мерки било утврдено дека битолчанецот П.А. пукал од пиштолот кој штипјанецот го поседувал без дозвола. По целосно документирање на случајот против двајцата ќе биат поднесени соодветни поднесоци.